Цената се поскапува со висок процент, но тоа во превод во денари е многу малко. Зошто? Затоа што цената нискоградба пред се не е подигната од 99-та година и не кореспондира со реалноста. Значи, ни една цена на ни еден артикл, дали во производството, дали во услугата, не останала на ниво на 99-та година. А ова 2013-та година мораме да го обновиме возниот парк и мораме да вложуваме во нови канализационни мрежи. Тоа значи дека она што ќе наплатиме од граѓаните, а просечната цена, да напоменам, е 100 денари, значи со толкаво енормно во процент изголемување, цената, највисоката цена ќе види 195 денари за граѓаните. Што значи тоа не е некој голем товар со кој би ги оптеретиле граѓаните. Или за една споредба, значи за електрична енергија плаќаме околу 3000 денари месечно, за комуналец плаќаме 500 до 600 денари, за вода 400 до 500, за кабалска 400 денари, а за канализација, односно ведување на отпадните води и одржување на стотици километри канализација, ние, граѓаните, плаќаме само просечно 100 денари месечно. А за 100 денари јас мислам дека не постои повеќе ни на свето и на векот некоја услуга што може за 100 денари месечно да добиете. Парите што ги собереме од граѓаните, ќе ги инвестираме за граѓаните. Тоа значи дека она разлика на цена што ја добиваме, ние ќе ја вратиме во некои клучни места за нас во инсталациите на канализацијата, односно треба да ги дозавршиме оние канализации кои ни ги оставија СДСМ, тоа се уште герез имаме, уште имаме цевки бетонски кои мора да ги направиме. На тоа Шојовско градо ќе промениме неколку улици, канализацијата на неколку улици кои се од стари бетонски цевки кои се веќе во распаѓање, и тоа во должина 2,5 километри. Тоа кошта околу 20 милиони денари, околу 15 милиони денари коштат, значи овие канализацијата која беше од турскиот период. И се разбира ќе работиме на ободните канали. Прво, заштита од поплави и руинирање на оние улици кои веќе ги направивме, и се разбира одделување на атмосферската од фекалната канализација, затоа што во иднина за едно 4 до 5 години нас ни следи една огромна акција во Битола, односно изготвување на одделување на атмосферската од фекалната канализација заради изградба на пречистителна станица. Значи, тоа е една огромна работа за која се потребни средства и за која се потребни, се разбира, нови машини. За таа цел се подигнува, иначе ние покрештојќе делуваме во овие три сфери и во некои, да речеме, тести грла во градот, како што е Оризари, ние ќе можеме успешно да земиме кредит, односно успешно да ги враќаме на тетите, а со тој кредит и со дел од овие средства ќе вложиваме во основните средства, односно во машини, во камиони, во градежни машини, се со цел да можеме поефикасно и со помалку трошоци да ги извршуваме работите на канализационната мрежа и се разбира одржувањето на улици и патишта во зимски и во летен период.